На 31 мај годинава во светски рамки беше одбележан светскиот ден за борба против пушењето. Уште еднаш, денеска со Фактор здравје сакаме да дадеме аспект за штетноста на оваа навика во која што многумина од вас сигурно се пронаоѓаат. Не дека јас треба да ви зборувам дека пушењето е штетно, но пред се превенцијата за многу состојби и болести почнува со откажувањето од пушењето цигари. Јас сум Илија Николовски, а ова е почетокот на новото продолжение од Фактор здравје. Добро дојдовте во него. Како најстрашна компликација или најсериозна болест или заболување предизвикана од штетната навика пушење цигари е ракот на белите дробови. Она што исклучително е важно да се каже е токму ова малигно заболување, кое што е на врвот по честотата кај мажите и жените во светски рамки, едно од водечките причини за смртност во светот, е фактот дека нема точна или златен стандард за откривање на ова заболување и оттаму повеќе што превенцијата или откажувањето од цигарите е првиот чекор за избегнување или во општо никогаш да не се појави ова малигно заболување. Но многу повеќе на денешната тема рак на бели дробови, како осврт кон светскиот ден на борба против пушењето, денеска Фактор здравје ќе ви донесе преку гостувањето на магистер доктор Марија Здравеска, која што е субспециалист пулмолог-алерголог и која што доаѓа од јавната здравствена установа Универзитетска клиника за пулмологија и алергологија, дел од кампусот клиники Мајка Тереза во Скопје. Добар ден, доктор Здравеска, и како сте вие денес? Добар ден, ви благодарам за поканата да гостувам во вашата емисија. И мене ми е задоволство, уште повеќе што зборуваме за тема која што многу луѓе допира, знам многу факти, но сепак од стручен аспект вие сте тука да ги донесете. И веднаш на почеток, што велат статистичките податоци во однос на пушењето и штетноста на оваа навика во светски рамки и во Македонија? За жал, податоците кои што ги добиваме од статистиката се поразителни, не само во Македонија, но и особено во Македонија, ама и на светско ниво. Значи, на светско ниво се реферира за проценти или за превалинција на пушење кај возрастни луѓе од некаде 8-11%, па дури до некои фамозни 45-6%. За жал, во Македонија бројките се многу поприближни кон горната граница на овие бројки. Значи, некои студии кои се изработени во Институтот за медицина на труд во Скопје укажуваат дека инциденцијата за пушење кај возрастни луѓе во Македонија се движи некаде околу 30-43% кај некои од професионалните работници, значи на професионалните работни места во Македонија. И уште попоразителни бројки се бројките кои што се измерени во на ниво на младата популација, значи на средношколци, кои што покажуваат инциденција на пушење до 27% во нашите средни школи, а бројката на пасивни пушачи на работно место е некаде до 32% се движи зависно од работното место. Тоа се многу големи бројки, мислам, големи бројки се, реков, кои што се навистина одстапуваат и од бројките во на светско ниво. За жал сме лидери по нешто што не е убаво. Да, за жал сме лидери. Лидери сме не само по овие апсолутни бројки на инциденцијата за пушење, но сме лидери и по бројката на болестите кои што се асоцирани со пушењето. Па, оно што го напоменавте, значи денешната тема карциноми, за жал, според статистиката на Европското респираторно здружение, издадена во 2013 година, че последната статистика за карциноми, за инциденција на карциноми во Европа, ние го завземаме високото второ место по Унгарија за инциденција на карцином на бели дробови кај мажи, кое што е директно асоцирано со инциденцијата на пушачи во двете земји. Така што, за жал, мислам, овие бројки се навистина многу сериозни и бараат сериозен пристап кон целава проблематика. Нормално да изнаоѓаме решенија и да тие станат што пониски. Да, денеска со овој разговор кој што ќе следува ќе допреме токму и тој аспект на разговорот. Ви благодарам за овој воведен дел и посакувам пријатно да се чувствувате како и јас во ваше друштво, а контактот со вас и продолжението од емисијата го очекуваме сите ние заедно веднаш по овој прв блок реклами. Останете со нас. Генатурал 3 во 1. Во една капсула храна, кислород и енергија. Мојот избор е Генатурал. Ординација по кардиологија и интерна медицина, доктор Данаилов. 20 години се грижиме за вашето здравје. 20 години боледувам од белодробно заболување. Болеста е обструктивна. Често останувам без кислород.
Не можам да дишам, особено кога воздухот е загаден и има магла. Но се гушев на пролет и на есен, кога цветаат дрвата. Знае два до три пати годишно да поминам во болница, но за мене имало спас, верувајте. Веќе две години користам Ге Натурал зелено пакување и се чувствувам одлично. Го подигнав имуниот систем и, што е најважно се, почнав нормално да дишам. Ге 132 плюс Натурал е мојот избор. Без размислување прифатив да почнам со таа така наречена кура од 20 дена, каде што за неполни 20 дена со нивните шејкови кои што се прекрасни, успеав да ослабнам 8 кило. И за 3 месеца откако престанав со тоа, со тие шејкови, ни еден килограм не вратив, значи ни еден грам не вратив. И здраво е, и лесно е, и брзо е, и топло препорачувам. Највредните нешта во животот заслужуваат посебно внимание. Гинекомедика, Центар за инвитро оплодување. Ремедика, прва приватна обшта болница. Праше пријател. За карциномите или ракот на белите дробови, денеска во Фактор Здравје го одвојуваме ова следно или последно најново издание за оваа работна недела, а оваа тема денеска вие презентираме преку гостувањето на магистер доктор Марија Здравеска, која што е субспециалист пулмолог-алерголог и која што е професионално ангажирана и вработена во јавната здравствена установа Универзитетска клиника за пулмологија и алергологија, дел од кампусот клиники Мајка Тереза во Скопје. Разговорот го почнавме со оние поразителни статистички податоци во однос на Македонија и на светот, но дали сте слушнале дека за 12 минути се скратува животот на секој човек доколку испуши една цигара? Па не, ова статистика не ја знам, но дали вие сте слушнале дека на секој 8 секунди на европско ниво умира еден човек од болест која што е асоциирана со пушење. Значи, на 8 секунди, рековте. На 8 секунди. Значи, ако споредиме, да кажеме, во тек на нашиот разговор, очекуваме дека околу 400 луѓе во Европа ќе подлегнат на својата штетна навика пушење, практично. Ке го завршат животот, за жал. Ке го завршат животот. Тука ги спомнувам, значи, тука се вбројени, според европската статистика, не само белодробните болести, туку сите болести асоциирани со пушење, значи не само хронична обструктивна белодробна болест, болести на дишните патишта, карцином на бели дробови, но и кардиоваскуларни болести, цереброваскуларни инзулти, диабетот, кој што исто така многу повеќе асоцииран со кај пушачи или повеќе се јавува кај пушачи, така што околу 700 милиони луѓе годишно на европско ниво умираат заради болести асоциирани со пушење, од нив некаде половина, околу 300 и нешто илјади се практично умират заради респираторни заболувања кои што се асоциирани со пушење. И би рекол дека не постои човеков дел или орган или системски дел или било каква точка или клетка од човековиот организам што не е зафатена од оваа штетна навика, во смисла никотинот или цигарата содржи толку многу активни субстанции кои што се канцерогени, отровни и ред други негативни карактеристики кои што можат да подлегнат или да го зафатат било кој дел од човековиот организам. Убаво спомнавте, ми е драго што го спомнавте прво никотинот. Никотинот е најмногу асоциран со пушењето, но всушност се работи за 4000, повеќе од 4000 познати субстанции хемиски кои што се ослободуваат при согорување на тутунот, од кои за 250 се знае дека имаат штетен ефект, значи штетно дејство на организмот, а дури 43 се директно поврзани со карциногени, значи директни карциногени. Така да што не е само никотинот во прашање, туку многу повеќе хемиски материи. И за да биде уште пострашно ова што денеска го зборуваме, не за да ги уплашиме гледачите, него ако успееме да ја подигнеме нивната свесност, да ја подигнеме во смисла да ги откажат или да ги намалат бројот на цигари што дневно ги внесуваат, кажете ми во однос на карциномите или ракот на белите дробови, зборуваме за едно од најчестите или најфреквентни малигни заболувања, што е она што е директно асоцирано во смисла на неговата појавност. Дали тоа треба одреден временски период за да даде одредена клиничка слика или како оди патогенезата во однос на настанувањето на ова заболување? Знаете како, на пример, ако зборуваме како некоја споредба помеѓу хроничната обструктивна белодробна болест за која што ние секогаш викаме или прво ја асоцираме со пушачите, нели пушачите имаат бронхит,
да карикирам малку или да симплифицирам да го кажеме, отприлика 60% од болните со ХОБ имаат се практично ја добиле болеста заради тоа што биле пушачи, но дури 80% од болните со карцином на бели дробови биле пушачи. Значи карциномот на белите дробови е многу високо асоциран со пушењето, меѓутоа секако потребна е и некаква генетска предиспозиција. Значи потребна е некаква генетска подлога да тој се развие. Зависно од таа генетска подлога и зависно од стажот на пушењето и количината на испушени цигари, понекогаш самиот временски период на пушење не е доволен, значи не може да биде само параметар, туку колку време пушел пациентот или човекот помножено со колкава количина на цигари испушил, значи како една вкупна изложеност на чад од цигари или на согорување од тутун, практично зависно, тоа е има кумулативен ефект. Значи зависно од тоа колку бил изложен човекот, толку поголема е веројатноста да добие карцином на бели дробови. Сите тие карциномот е една мултифакториална болест, така да сите овие фактори споени заедно кај дадена единка можат да делуваат низ години, но може да дадат ефект и за неколку месеци. Значи зависи од организмот. Како што рековте, зависи, но има сигурно некои пушачи кои што нема да заболат, не дека сите пушачи ќе заболат од рак или карцином на белите дробови. Да. Она што е важно, рековте дека мултифакторијална е болеста, бидејќи повеќе фактори влијаат, што е она што е важно во однос на клиничката слика и манифестацијата, бидејќи одредивме дека најризична група се токму пушачите, што е оно што може да биде манифестно, ако можам да се изразам, во рана фаза, со оглед на фактот дека овој карцином нема таква алатка која што може да го детектира како златен стандард токму во таа рана фаза. Можам да кажам за среќа, но и за жал, не сите луѓе кои што пушат или кои што се изложени на штетни надворешни агенции заболуваат од карцином на бели дробови, нормално за среќа, затоа што имаме и луѓе кои што се спасени од оваа болест, но за несреќа, бидејќи баш тој мал процент на луѓе кај кои што нема да се развие карцином на бели дробови од X, веројатно генетски причини, на некој начин ни ја прават борбата против пушење кај многу отежната, бидејќи сите пушачи се повикуваат на овој мал процент на луѓе, правдајќи ја својата зависност и надевајќи се дека они баш ќе бидат во тој мал процент на луѓе. Но за жал ние немаме начин да однапред предвидиме кој пациент ќе биде подложен на развој на хронично обструктивна белодробна болест, на развој на астма, на развој на карцином на бели дробови. Едноставно тоа го гледаме кога ќе се развие. Кај карциномот на бели дробови многу уште повеќе нешто, факт што ја осложнува целокупната приказна е тоа што не постои еден специфичен симптом, една специфична тегоба, да кажам, која што кај пациентот нас ќе не укаже дека да, овој пациент сигурно има карцином на белдроб. Бидејќи карциномот на белдроб е многу голем имитатор на секакви други болести, знае да се накалими и на предходна, значи хронична белодробна состојба, која што ги има многу слични симптоми. Така да едноставно пациентот многу доцна ќе се сети дека треба да, дека нешто не е во ред со него. Меѓутоа има неколку моменти кои што треба да ги асоцираат пациентите. Например, една кашлица која што е хронична, која што трае повеќе од 3 месеци, која што е надразнителна, а особено ако е асоцирана со крвав искашлок. Една градна болка која што се јавува при дишање и не поминува после неколку дена или со, да кажам, вообичаени аналгетици терапија за болки, или поминува па се враќа повторно на истото место, нарушување во дишењето или краток здив, например, тоа се некој слабење, губиток на тежина или промена во бојата на гласот или во начинот на изговарање начинот на зборување, може да асоцира кон, значи би требало да ни каже да се посомневаме кон карцином. Не значи дека овие те го би значат сигурно карцином, меѓутоа би требало да го поттикнат секој човек, а особено секој пушач кој што е маж или има возраст над 45 или 50 години, да побара, да кажам, да се консултира со својот доктор, дали можеби нешто треба да се превземе за да се види како почетен скрининг. Оно што е важно пред да зборуваме за дијагнозата и третманот и превенцијата, што е клучна токму во оваа болест, да споменеме дали карциномот или ракот на белите дробови во однос на својата појавност, кажавте дека нема одредена точна симптоматологија, но што е оно што треба да ги предвиди луѓето во однос на тоа ако овие сигнали нормално се појават, да побараат лекарска помош, рековте дека многу од симптомите се преклопуваат, што е оно што треба да го знаат луѓето во однос на одењето, ако повторно се
посомневаат, а не се потврди таа дијагноза, сигурно дека тие штетни навики сепак треба да ги намалат, да не продолжат со тој интензитет доколку се појават. Јас верувам дека било кој пациент или било кој човек, еве да не кажеме пациент, бидејќи може и да нели не се работи за карцином, но било кој човек кој што ќе се консултира со својот доктор, со својот матичен доктор и ќе му матичен или на било кое здравствено ниво доктор и ќе му укаже дека ги има овие тегоби и дека е пушач, верувам дека нема шанси било кој доктор да не му советува дека треба да престане да пуши. Значи тоа мислам дека би било голем преседан. Така што сигурно треба да престанат да пушат сите пушачи независно дали ги имаат овие тегоби. Значи престанокот од пушење е најдобрата превенција за сите овие болести што ги кажав. Ама секако верувам дека при првиот контакт со докторот пациентот првиот совет што ќе го добие ќе биде да престане да пуши. Но да се престане, овој совет е лесно да се каже, тешко е да се спроведе. Мора да бидеме реални и да бидеме најасно за тоа, бидејќи прво зависно си и од социјалната средина во која што се живее. За жал во Македонија пушењето е прифатено како еден социјално прифатлив феномен, да кажам. Пушачката или индустријата на тутун е индустрија која што е присутна во државата не само како да кажам некаква материја за тутунот е присутен не само како материја за уживање, туку и како средство за живот на многу фамилии, на многу семејства, така што работите екзистенцијата зависи од таа индустрија, да. Па дури екзистенцијата можам да кажам не државата во голем дел и во голем процент зависи од тутунската индустрија, што уште повеќе го комплицира моментот на советување, на одвикнување од пушење, на спроведување на сите тие да кажам препораки на светските здравствени организации и Европската здравствена организација за откажување од пушење, кои што се нели многу на број како препораки. Меѓутоа сепак верувам дека секој пациент би требало да се обиде со и да побара помош од професионална помош од својот доктор, да и од здравствените работници во нели институциите да му помогнат, но и од средината во која што живее да му помогне да се откаже од оваа штетна навика, бидејќи Американската асоциација за контрола на болести интересно, ние се плашиме од дрога, се плашиме од други зависности, од HIV, СИДА да кажеме, но значи оваа асоциација реков ја го има прогласено пред 5 години пушењето како зависност број 1 во светот. Значи иако ние не е алкохолизмот, не е алкохолизмот, не е дрогата, туку зависност број 1 е пушењето во светот. На кој што на европско ниво 17 билиони долари годишно, 17 билиони билиони долари годишно се трошат на конзумирање на тутун практично. Тоа се огромни бројки на европско ниво, не само на. За да не боли глава од бројките, малку повеќе ќе зборуваме во продолжение за третманот на ракот на белите дробови. Благодарам доктор Здравеска за овој дел од емисијата, а во продолжение следува вториот блок реклами по кој што ве очекуваме и вие да се јавите и активно денеска да дадете свој придонес во Фактор здравје. Natural е мојот нов пријател кој што ме следеше во неколку последни експедиции, а сега заедно ќе одиме и на Алјаска. Го препорачувам на сите кои имаат голема доза на физички и умствен напор во секојдневниот живот. Natural е мојот избор. Центар за плодност, Newborn Clinic, булевар Борис Трајковски 44 на патот кон населба Драчево. Закажете термин на 2734350. Newborn Clinic, каде што ние создаваме живот. Natural ми го смени животот. Еве и зошто. Храна, кислород и енергија е сето тоа што мене ми недостасуваше. А го најдов во една капсула Natural. Јас успеав. И само можам да ви препорачам. Користите Natural за долг и здрав живот. Ординација по кардиологија и интерна медицина доктор Данаилов. Комплетна ехо диагностика на срце, ехо прегледи на стомачни органи, штитна жлезда, дојки, доплер циркулација на целото тело. Закажете на 24 34 000 или информирајте се на danailov.mk. Ординација доктор Данаилов. 20 години се грижиме за вашето здравје. Мој избор, а воедно и моја препорака е Vamex.
идеално избалансирана формула од валеријана, маточина и хмелј. Вамекс е одлично решение во справување со психолошката напнатост и стресот. Уживајте во животот. За убав ден и мирна ноќ. Користете Вамекс. За индикациите, ризикот од употреби несаканиот ефект на лекот, консултирајте го вашиот лекар или фармацевт. Стало са вам нечо? Не маже. То праве мазање. Е конопне мазање. Против болки во зглобовите и мускулите. Креми за ладење, опуштање и загребање. Побарајте ги во вашата аптека. Силен имунитет за здраво детство. Get Kids. Ако од овој момент сте со Фактор Здравје, ви посакувам добре дојде, а оние кои што од почеток се со нас знаат дека денеска зборуваме на тема рак на бели дробови, тема која што вие донесуваме преку гостувањето на магистер доктор Марија Здравеска, која што е субспециалист помолог алерголог. И пред моето следно прашање, еве го и првото јавување денес во Фактор Здравје. Добар ден, повелете. Ало, добар ден. Добар ден, ве слушаме, господја. Поздрав до емисијата, до докторката, до водител. Многу ви благодарам. Вака, имам едно конкретно прашање до докторката. Ме интересираат симптоми за, мислам, почеток ли карцином на бели дробови или воопшто заболување на белите дробови. Јас сега ќе ви кажам, јас имам болки во грбот. Добро. Болките во грбот не можам со ништо да ги смира. Дали ме слушате? Некој технички проблем, ако не ме слушате, уште еднаш ве поканувам да се јавите 6091925 и 6091924. Спомена симптоми на некакво заболување на белите дробови. Да. Кратко да подсетите. Значи, главниот симптом на сите респираторни болести е кашлицата и тешкото дишење. Градната болка или болка во грбот може и не мора да биде асоцирана со бели дробови, со болест на бели дробови. Вообичаено, доколку се работи за болест на бели дробови, е асоцирана или со болест на главниот дишен пат, значи трахејата, на душникот, или со најчесто со болест на на белодробната марамица, односно плеврата. Но сепак, без разлика на тоа, мислам дека пациентката, доколку има кашлица, доколку има тешко дишење, свирење во градите, исто така, крвав искашлок, асоцирани со оваа градна или болка во грбот, би требало да се јави кај својот матичен доктор за да се продолжи со понатамошната постапка на диагностика, од кој веројатно во овој случај би била најважна базична рентгенска снимка на бели дробови, а од тоа понатаму ќе следи дали ќе биде потребна, да кажем, и некоја по прецизна имиџинг метода како компјутер на бели дробови или така натаму и други постапки кои што ги користиме за докажување за диагностика на белодробните болести. Да го слушнеме и следното јавување, повелете, добар ден. Добар ден. Ве слушаме, господја, добар ден. Поздрав за докторката, би сакала да ја запрашам. Мојот сопруг кој што има 64 години моментално се наоѓа во државна болница во Институт за белодробни заболувања. Добра. Направена му е бронхоскопија, направена му е и биопсија. Ги прашавме докторите зашто се работи, се уште нема поставено диагноза, но кога ќе пристигнат резултатите од биопсијата, колку време се чека, човекот има апетит, ослабен е вистина за ова две недели време. Ако ја познавате структурата на болницата, на први спрат лежи,
Добро, мислам дека јасно е, нели? Да, благодарам за вашето прашање, господјо. Жал ми е за оваа ситуација. Во секој случај, вие на некој начин го споменавте и споменавте и една од методите кои што се користат за стриктно докажување на карциномот или на секакви тумори на бели дробови, а тоа е пристапот со инструмент внатре во дишните патишта, наречен бронхоскопија, со кој што може со голо око да се видат промените доколку постојат во дишните патишта и доколку видиме нешто што не делува нормално, да се земе примерок од оваа промена. Или биопсија. Значи, тоа е биопсија и да се таа биопсија упати на еден од институтите на патологија, за патологија, каде што патологот нели прави специјални боење, прави го сече препаратот и го гледа под големо зголемување на микроскоп, за да би ни одговорил од какви практично клетки е составена оваа промена, дали се работи за нормално белодробие или нормална епителна дишни патишта, дали се работи за бенигна промена, значи некој тумор кој што е со доброчуден карактер, или се работи за карцином на белдроб, кој што би имал сосема други импликации понатаму за пациентот. Техничко е малку прашањето за колку време би требало да го добиеме резултатот. Во суштина зависи и во која институција е испратен и колку е таа институција во моментот оптоварена. Она што го кажува искуството на нашата клиника е дека десетина работни дена се доволни за да го добиеме резултатот, но секако ова е некакова оквирна, нели, просечна бројка. Што сега, за секој пациент сигурно зависи од тоа. Понекогаш и примерокот може да биде и недоволно јасен, па потребно е малку повеќе, да кажам, не е доволно само едно директно боење, туку потребни се дополнителни боења за да се издиференцира за каков материјал се работи, така што навистина не би можела точно да одговорам на ова прашање. Во секој случај, значи колку подобро е колку побрзо се добие материјалот за да може, бидејќи тоа е основата на дијагнозата. Белодроми карциноми постојат повеќе видови, не е само еден вид. И прогнозата, како и начинот на лекување кој што се препорачува, директно зависат од тоа кој тип на белодробен карцином, за кој тип се работи. Односно, може и да не е белодробен карцином кај пациентот, може да се исклучи, па да кажеме тоа повторно има влијание на прогнозата и терапискиот пристап понато. Да го слушнеме и следното јавување. Добар ден, повелете, добро дојдовте во Фактор здравје. Ало, добар ден. Дали ме слушате? И вас ве упатувам повторно да ни се јавите, а кратко да подсетам дека на тема рак на бели дробови, денеска во Фактор здравје гостува магистер доктор Марија Здравеска, која што е субспециалист пулмолог-алерголог и доаѓа од јавната здравствена установа Универзитетска клиника за пулмологија и алергологија, дел од кампусот клиники Мајка Тереза во Скопје. За третманот кажавте, тоа зависи од типот на карциномот, локализациите и така натаму, но пред да зборуваме неколку аспекти за спомнети факти за третманот, кажете ми што се случува во белите дробови со оглед на фактот дека станува збор за многу, многу сериозно заболување и дали секогаш се јавува на едното белодроби или може да бидат зафатени и двете, односно двата бели дроба? Во белодробието, односно најчесто карциномот на бели дробови потекнува од дишните патишта, од епителот на дишните патишта, но секако може да потекнува и од белодробниот паренхим, може да потекнува практично од било која структура на белите дробови, а не ги има повеќе. Можно е да биде централен тип на карцином, значи да се појавил во поголемите дишни патишта. Тоа носи одредена склоп на манифестации, да кажам, или симптоми. И може да биде периферен тип, значи да е помал по големина, да се јавил на периферните делови од белите дробови, што повторно си носи своја клиничка слика и многу го отежнува откривањето, бидејќи симптомите тогаш се јават многу подоцна. Освен ако не ја инвадира во белодробната марамица, па тогаш да даде болка и да се открие порано. Во секој случај, значи она што се случува на ниво на ткивото кое што е засегнато или под влијание на некакви штетни надворешни фактори, како што набројевме претходно, се случува една мутација, практично една модификација на структурата на клетките, која што обично почнува на една група на клетки, кои избегнуваат од контрола на размножување и се размножуваат по еден атипичен тип,
i ova atipija može dolgo vrijeme da ostane na ova nivo, govikame metaplazije, ili može da progredira kon praktično razmnožuvanje v pravec na karcinogena kletka, koja što ponatamo kompletno se izvlekuva od kontrolnite mehanizme na organizmot i produžuva lokalno da raste. I so samo to rastanje i invadiranje na okolniot prostor понатаму ги манифестира своите тегоби. Да го слушнеме повторно следното јавување, господи или господинке, откриеме на една од телефонските линии. Добар ден до вас. Добар ден. Малку погласно, ако може да зборувате, господи. Добар ден, ве слушаме сега одлично. Поздрав до вас и поздрав до докторката. Имам едно прашање до докторката. Да, поставете го. Неколку време, па 2-3 години, интензивно кашлам. Прво да кажам дека не сум ни пушач, ни газирано пијам, ни не сум пушач. А неколку години интензивно кашлам, на сабајле кашлам, дури ми иди до поврајчање, а искашлувам спутумо на лигаво кослус. Да. Искашлувам и така малце да ми се ослобода градиве. Направив снимка и ми рече докторката, рече, најхош која си била малецка, си прилежала тебеце, не знам ка мене не ми кажала ле родителите, а вика, ништо нема на белеви дробови, вика, еве ти за искашлување некој од на база тега, на тегавец хербален лек и то че го пиеш. Јас пиев то. Никако да престанам, никако да престанам да кашлам и да искашлувам. А напред засадена култура на тебе, за тебе се во ред беше спутумо и прегледав бактерија, во ред беше бактерија, немаше бактерија, а јас си понатак и кашлам. Да. Доволно е ова. Господјо, благодарам за вашето јавување. Повелете? Овака, значи, кашлицата може, но и не мора да биде симптом кој што е поврзан со карцином на бели дробови. Може да рековме таа основен симптом кој што е поврзан со скоро сите белодробни болести. Така што ова што на кое што се жали пациентка, гледачката, веројатно е повеќе, а не е пушач, веројатно е повеќе асоциирано со еден хроницитет на белиот дроб, на некакви хронични промени на белиот дроб кои што дале некакви деформитети на дишните патишта. Не сакам да зборувам на телевизија, секако треба да се види и сликата и други параметри. Меѓутоа, мислам дека е најдобро да се јави гледачката на нашата клиника за да може да направиме една низа на, не знам колку биле достапни тие сите потребни анализи во кај незиниот доктор кој што досега ја прегледувал, да се јави на нашата клиника каде што ќе можеме да издиференцираме за каков тип на болест се работи. И да понатаму може би ќе треба да се направи компјутер на белдроб или нешто друго, за да видиме како може да се помогне на гледачката. Кажавте дека за ракот на белите дробови третманот е мултидисциплинарен, повеќе специјалности се вклучени, превенцијата е откажување од пушењето директно, но кажете ми дали може ова малигно заболување да се јави како последица на друго белодробно заболување или некоја друга состојба во човековиот организам? Многу често се надоврзува на хронични белодробни болести, како што е хронично обструктивна белодробна болест, бронхиектази, па дури и на прележана стара туберкулоза. Значи, сите болести кои што направиле на некој начин предходна промена на структурата на дишните патишта и на структурата на белиот дроб, можат да бидат провоцирани од надворешни фактори и да во нив настане тој процес на карциногенеза. И многу поголема инциденцијата на карцином кај луѓе кои што имаат предходно хронични белодробни болести, отколку кај луѓе кои што ги немале. Во однос на превенцијата, секако пушењето и изложеността на штетни гасови е многу важен фактор. Што се однесува до терапијата на карцином на белите дробови, она што е најважно за терапијата е дека таа е мултидисциплинарна, зависи од стадиумот во кој што е директно и многу зависи од стадиумот во кој што е откриен карциномот на белите дробови. А и рековте веќе локализацијата. Локализација и прошираност. Значи, дури и во свет, на светско ниво се делат стадиумите на бели дробови врз основа на неговата прошираност на карциномот на белдроб и директно во зависност од тоа се одредува прогнозата.
Така што за повисоките стадиуми прогнозата е многу, многу не е добра, да кажам, и покрај сите најнови методи на лекување, додека заради што акцент на третманот на карцином на бели дробови се удира на неговото што порано откривање, дури и на воведување на некои скрининг методи, веќе од 2014 Американското торакално одржение има, да кажам, водичи за такви скрининзи, за активно да се трага по некои ризични групи на пациенти кои што би се очекувало дека постои карцином на бели дробови, во надеж дека ќе го откриеме во што поран стадиум, бидејќи преживувањето во првиот стадиум, да кажаме, е многу високо, е многу повисоко, додека преживувањето на пациентите и покрајните тераписки постапки, доколку карциномот се открие во четврт стадиум, кога е проширен веќе надвор од својата примерна локализација, е многу пониско. Лоша прогнозата, да. И за крај кратко уште, дали метастазира ова заболување, ова малигно заболување и во кои органи? За жал, секогаш мислам, како секој карцином и карциномот на бели дробови е типично дека метастазира. Најчести локализации се црниот дроб, мозокот, надбубрежната жлезда, локалните органи и ткива. Така што таму ги бараме. Да, ви благодарам за вашето гостување, за времето што го одвоивте, иако разговаравме за една страшна тема, верувам дека свесноста и тоа како ја подигнавме со овој разговор со вас. Ви благодарам. Се надевам, и јас ви благодарам без на шансата да зборуваме за ова. Ми беше чест и задоволство. Уште еднаш поздрав, а доколку сакате да контактирате со магистер доктор Марија Здравеска, субспециалист пулмолог-алерголог, слободно можете да закажете термин преку мој термин или директно да ја посетите во јавната здравствена установа Универзитетска клиника за пулмологија и алергологија, дел од кампусот клиники Мајка Тереза во Скопје. И последната, но не помалку важна информација е фактот дека нашиот верен поддржувач G132+ Natural, кој што е најсилен антиоксиданс и тоа како може да ви помогне покрај вашата медикамент тозна терапија, но и во однос на превентивата или куративата, во однос на малигните заболувања и сите оние состојби и болести кои што може да го зафатат секој човек. Мислете на себе и користете оваа јапонска формула за долг и здрав живот. Со оваа информација ви благодарам на вниманието и поздрав до следното ново продолжение од Фактор здравје.